корупцијата, да стават крај на криминалот кој што масовно се развива. Ние, во секоја држава има криминал. Но може би Македонија е една од редките држави каде што криминалците имаат држава. Затоа што политиката стана најпрофитабилниот бизнис и тоа ви се случува во континуитет. Па, веројатно, токму затоа ни треба години... Европската Унија, веројатно, за да не стегне, бидејќи ако би биле, не знам, но, видите, колко би можеле ова што го велите... Семенуваат политичките елити, си играат пинг-понг со народот, си го префрлаат топчето, од избори на избори. Не се менува ништо. Единствено разликата е што најголем дел од тие кои што ќе дојдат на позиција енормно се збогатуваат. Па ќе каже, еј, Максим се збогатил. Да, ама, дај покажи ги парите од каде ти се. Значи, јас сум го зголемил својот капитал, но бев во странство работев како моите сограѓани во Ирак, во Афганистан, по 10-13 илјади долари месечна плата. Како бе, другари, вие со една плата од 500, 600, 800 евра имате по 2-3 стана, по 2-3 коли на ваше име, на име на возажите и така натаму, па народот не е слеп. Секој секого знае во оваа држава, секој со секого сме семејство, по 2000 луѓе се, ајде да ги расчепкаме концесиите како тоа се делат, кој ги држи концесиите во државата, кој колку плати.